Пролонгирани роковите за легализација на дивоизградени објекти во Општина Чешина во Облешево од поднесените 1881 барање за легализација на дивоизградени објекти, Општината издаде решенија на 397 баратали за завршена постапка за легализација. Општината 13 барање ги одби, додека 14 барање се повлечени од процедура. За легализација остануваа да бидат решени уште 1467 барања. Инако Општина Чешина во Облешево ги информира граѓаните кои ги пропуштиле старите рокови дека повторно ќе имаат можност да поднесат барања и да ја докомплетираат поднесената документација за легализација на своите дивоизградени објекти. Заради подобрување на процесот на реализација и заради прифаќање на барањата на граѓаните, направени се измени на законот со кој се предлага продолжување на рокот за комплетирање на поднесената документација, како и нов рок за поднесување на барања за легализација на дивоизградените објекти. Согласно измените на законот за постапување со бесправно изградени објекти, објавен во Службен весник на Република Македонија број 217 од 11 декември 2015 година, рокот за достава на елаборатите за легализација на дивоизградени објекти се пролонгира до 31 март 2016 година. Граѓаните што веќе имаат поднесено барања може да достават геодетски елаборати до 31 декември 2016 година. Услов е објектот што е предмет на легализација да е изграден заклучно до 3 март 2011 година. Со овие законски решенија се возможува решавање на едно горливо прашање за многу наши сограѓани, прашање кое долги децении се провлекуваше во нашето општество и не има возможуваше на граѓаните да стекнат собственост врз собствените домови.